Антонио Саковски веле овие како намерно да сакат да губат гласови на избори. Нема ни многу ни да добијат. Зашто да ги добијат гласовите? И бидејќи тоа толку многу излезе, зошто не му ставивте амандмани на Билал Касами во Тетово, него ставате во Карпуш, а Билал ќе го руши крстот и бидејќи тука ја оплеска многу под притисок на јавноста, што му смислија неговите пиар стратези да оди на крстот на Шапка човекот да се појави. И сега пази, се појави на крстот, ама кај Билал не смееше да отиде ни едно кафе да испие. Што покажа со тоа? Тоа покажа дека неговата политика е испод политиката на Стојан Чангелов, на достоинство. Па Стојанче отиде претходно, пред 20 на дена отиде таму. Сега он го копира Стојан Чангелов. Ете, ете бе, другари ВМРОвци, кој ви е лидер, гледате ли? Го копира Стојан Чангелов. Што покажа дека не смее ни да припари кај Билал Касами, кај неговиот коалиционен партнер, што му гласаше буџет. Како Јосип Броз Тито кога шета низ вилата на Бриони, да.